Заедничкото родителство по развод не функционира. Родители реагираат што пандемијата е злоупотребена за да не можат да си ги видат децата. Против центрите за социјална работа се поднесени 5 кривични пријави. Од ресорот одговорија дека давале поддршка на родителите да се гледаат со децата. Периодов од како ескалира состојбата со COVID-19 на место физички контакт, предлагаат користење на социјални мрежи како алтернатива за комуникација. 5 кривични пријави се поднесени против центрите за социјална работа. Родителите кои што не си ги гледаат своите деца, каде што партнерот старател забранува детето да го види својот друг родител, реагираат до институциите. Сакам детето да ме познава како татко, а не да прашува кој е овој чичко, вели Бранко Брковиќ, родител кој што 5 месеци го нема видено 4 годишниот син. Вели како причина била искористена состојбата со коронавирусот. Прашува како само таткото е потенцијална опасност од COVID-19. Наместо комуникација со синот, тој изминативе месеци комуницирал со центрите за социјална работа, кои според него си ја префрлат одговорноста, бидејќи тој живее во Кавадарци, а неговата сопруга во Скопје. Моменталниот закон предвидува доста мерки кои што треба да се преземат према несовесните родители, но за жал центар за социјална работа не се презема апсолутно ништо. Има времени мерки на одземање од едниот родител кој што него подчитува решението, може да се потегне и за трајно одземање на за потешки случаи, за трајно одземање на родителството да се додели на другиот родител. Може да поднесат и кривични пријави што е законско право, а моментално тие не преземаат ништо, не тераат нас моментално, да речеме за личен пример мене, ме терат јас да поднесам кривична пријава против бившата сопруга, затоа што таа не се придружува до решението, а уствари тоа е работа на Центар социјална работа. Од Министерството за труд и социјална политика вела дека тие им давале поддршка на родителите при договарање и одржување на односите помеѓу родителите и децата. Во случај на стручна проценка дека непосреден физички контакт на детето со родителот со кој не живее би можело да го загрози неговото здравје, се предлага примена на други алтернативни посредени начини на комуникација во договор на родителите, како што се телефонски контакт или користење на некоја од социјалните мрежи. Но синот на Брковиќ не е единствениот кој не се гледал со својот родител. За 55 деца има дојава на SOS линијата на првата детска амбасада Меѓаши. Отаму велат дека повиците се однесуваат за проблемите поврзани со нефункционалноста на меѓуопштинските центри за социјална работа. Голем број родители ја злоупотребија пандемијата, искористувајќи го моментот да го отуѓа детето од другиот родител. Детето е принудено да се откаже од родителот кој има потреба да го сака и чувствува тешкотија, тага и празнина поради губењето на едниот родител. Секое дете во зависност од возраста и мотивниот капацитет ќе тагува и ќе изнаоѓа начини како да се бори со овие родителски очекувања. Цената која ќе мора да ја плати поради родителските постапки е голема и доколку отуѓувањето не биде препознаено и навреме и стручно третирано, ќе биде ненадомислива штета и за другиот родител и за самото дете. Вели психологот Виолета Илиоска од SOS Меѓаши. Во меѓувреме со иницијативата за заедничко родителство по развод, Брковиќ очекува да ги раздвижи институциите за конечно тој и другите како него непречено да контактираат со своите деца.